Почитувани граѓани на општина Ново Село, вечерва на полноќ завршува кампањата, а во недела ќе гласаме кој да биде градоначалник на мојата и на вашата општина. Пред вас ќе бидат две опции, кој да ја води општината во престојните две години. Краток период во кој се бара акција, офанзива, реализација на повеќе проекти со кои општината ќе биде европски во терк на сите граѓани. Отворено стојам пред вас и ја барам вашата поддршка во недела да се заокружи редниот број 7, за да можеме заеднички да ја градиме општина Ново Село. Овие денови го слушам прашањето зашто Никола се кандидира кога има свој бизнис. Секогаш одговарав, но и сега ќе кажам, затоа што ја сакам мојата и нашата прекрасна општина Ново Село и верувам дека може да имаме развиени современи села, бидејќи за себе имам искуство, имам познавање, имам визија, ги знам сите агенции и фондови. За мене дадениот збор е закон. Сите знаете дека кога бев градоначалник со скромни средства, успеавме да реализираме повеќе проекти и дека вратата на градоначалничката канцеларија беше отворена постојано за сите. Акцент ќе ми биде заштитата на животната средина. И како градоначалник и поборник за зеленило, отворено кажувам дека ќе бидам со граѓаните против изградба на рудник на Огражден. На Никола Андонов не му требат признанија. На Никола Андонов му требат убави места за живеење, развиени села, индустриски капацитети, со нови работни места и развиен туризам. Тоа ми треба, почитувани граѓани. И знам како можеме да го направиме, бидејќи кога се има желба и поддршка од своите, и планини се поместуваат. Затоа во недела ве повикувам од љубов кон општината и со љубов за општината да излезете и да гласате за реден број 7.